ќе биде во Обшта болница Прилеп, Илија Јовановски, ќе биде новиот директор, веќе се спрема решението. Обшта болница Струмица, Наке Гогов, и за него се спрема решение. Специјална болница за белодробни заболувања ќе биде доктор Исмаил Вахити. Тоа е во Тетово, Лешко. И на ортопедија, раководител, ќе биде Виктор Камна. Ја мислам дека не брзаме, подобро да најдеме добри решенија, отколку да брзаме и да бидат решенија кои што ќе бидат одбиени и од колективот и од пациентите. Има ли никакви несогласувања? Не, воопшто, сеа за сега никакви несогласувања. Значи, дискутираме отворено за сите предложени имиња, има повеќе имиња за сите клиники и се обидуваме по информации што добиваме и од вработените во клиниките да го најдеме најдоброто решение. Партиската припадност е интимна работа, приватна работа, така да не можеме да се мешаме. Меѓутоа, генерално гледаме луѓе кои што вредат. Тоа ни е главниот принцип. Не велам дека се ќе има нормално, секој може би има симпатија кон некоја партија. Не знам уште, ќе размислиме и ќе видиме.